Почитуван министер Николовски, почитувани претставници на Министерството за земјоделие, за животна средина, почитувани директори, почитуван директоре на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и рурален развој, почитуван директор на Агенција за храна и ветерина, почитувани градоначалници. Навистина е голема чест и задоволство за оваа можност и сум благодарен за оваа можност да се обратам на настанот кој најавува, не само што најавува почеток на големата теренска ИПАРД кампања, но исто така и дава еден осврт на навистина успешната европска приказна наречена ИПАРД за Северна Македонија. Преку оваа кампања, нашите македонските земјоделци ќе ги запознаеме со примена на програмата, можностите кои таа ги нуди и зошто е важно буквално секое евро или секој денар, секој расположлив фонд да го искористиме за подобрување на нашето земјоделско производство. Северна Македонија долго време ги користи предпристапните фондови, бидејќи долго време е и кандидат за членство, односно користи неповратни финансиски средства кои им помагаат на земјоделците дополнително да се натпреваруваат на европскиот пазар и подобро да се подготвиме за преговорите во кластерот 5, кој што е поврзан за прашањето за кохезија и земјоделска политика. Во овој контекст, ИПАРД програмата е многу важна алатка за поддршка на земјоделскиот сектор, за имплементација на конкретни мерки, доближување на нашите производи на европскиот пазар, што е суштина на оваа програма. Без посилно и поконкурентно земјоделство не можеме да бидеме подготвени да се натпреваруваме на големиот европски пазар. И токму затоа е потребно на секој земјоделец да му ги обезбедиме вистинските алатки со кои ќе ги искористува максимално европските фондови и средства наменети за подобра механизација и модернизација на производството. Поддршката од ИПАРД несомнено претставува голем поттик за развој на нашето земјоделство, а резултатите во оваа област се видливи на терен. Трактори, машини, механизација, опрема, фарми, кои го модернизираа своето производство, токму благодарение на овие средства и имплементацијата, успешната имплементација на ИПАРД програмата. Ова не е само наше фалење. Ова е препознаено и од Европската Унија и токму од ЕУ сме препознаени како лидери по искористеноста на средствата од ИПАРД 2 програмата со висок процент на искористеност од 98%. 98% покажува дека ИПАРД и земјоделската политика не се обичен вагон во движењето на нашиот воз кон ЕУ, туку всушност се еден вид на локомотива која што не влече напред на патот кон Европската Унија. И за тоа сум посебно благодарен и сакам да изразам посебна благодарност и признание и на министерот Николовски, и на директорот Бачовски, и на целиот тим кој што работи на ова поле, бидејќи навистина ИПАРДот е една од нашите поуспешни приказни со кои што секогаш се фалиме и во Брисел и насекаде. Затоа и заслужено сме наградени од страна на Европската комисија со дополнителни 62% од неповратната ЕУ поддршка со новата ИПАРД 3 програма, која што важи од 2021 до 2027 година. Тоа значи неповратни 97 милиони евра европски пари, кои што се ставаат на располагање за нови инвестиции, развој и модернизација на македонското земјоделство. Тоа навистина без задршка можеме да кажеме дека претставува нова страница во развојот на нашето земјоделство, кое ќе го зголемува извозот на македонските земјоделски производи на пазарот на Европската Унија и ќе ни даде добра основа за многу повеќе и поголеми структурни европски фондови, бидејќи токму тоа ни го носи членството во Унијата. Тоа е потврда и најсилен доказ зошто сме и зошто треба да останеме на европскиот пат. Користењето на средствата од ИПАРД програмата е прашање од заеднички интерес со Европската Унија, бидејќи, како што сигурен сум знаете, земјоделството е една од клучните области на економијата што придонесува за стабилност и просперитет во Европската Унија. Сите треба да бидеме позитивни и да гледаме кон таа подобра иднина, бидејќи Европската Унија нуди за секого нешто и секоја земја ја пронаоѓа својата придобивка од членството во Европската Унија, кој се кој покрај тоа што е економски проект, е проект и на мир, стабилност и безбедност. Досегашните потпишани 2000 договори во рамките на ИПАРД програмата за поддршка на македонското земјоделство се многу значајни. А поради највидливите ефекти на терен и поддршката која оди директно кај земјоделските производители, оваа програма треба уште повеќе да биде промовирана. ИПАРД е успешна европска приказна, а подготвени сме да ја продолжиме оваа успешна приказна со ИПАРД 3, со зголемени неповратни средства, со уште поголеми инвестиции и модернизација на македонското земјоделство. На добар пат сме и верувам дека ќе успееме во нашите намери и преку веќе планираните теренски активности до крајот на овој циклус на финансирање ИПАРД 3 да исполниме нашата цел, да бидеме целосно подготвени и усогласени со европската земјоделска политика. Ви благодарам.